Владата го објави протоколот за спроведување на мерки за заштита од COVID-19 при одржување на тренинци на клубовите и одегрување на надпревари во фудбал. Се што е содржано во него се наоѓа на 14 страници во А4 формат. Според мерките, одржувањето на тренинзи и надпревари треба да биде без присуство на публика. Од сите учесници се бара да подпишат изјава за одговорност, што е услов за учество на надпревар. Тестирање на COVID-19 треба да се изврши најдосна 72 часа пред почетокот на надпреварувањето, а по потреба и дополнително се мери температура на сите учесници при влегување во стадион. Лице кое е при пристигање на стадион има телесна температура 37,3 степени, не му се дозволува влез на стадионот. Се поставуваат средства за дезинфекција, за задолжително користење пред секој тренинг и надпревар. Исто така, употребата на заштитни маски е задолжително освен за фудбалерите кои се на терен во игра. На тренинзите можат да присуствуваат само учесници кои се необходни за одвивање на тренингот. Тие мора да бидат однапред познати и евидентирани на список. Економатот мора да биде заклучен доколку никој не престојува, односно работи во него. Пералната. Оваа соба треба да биде затворена. На играчите треба да им се дадат два комплети опрема за тренинг и надпревари за играње, а истата опрема ќе се пере дома после секој тренинг, односно надпревар. Бидејќи соблекувалната е потенцијална област со висок ризик за пренесување на инфекции, според протоколот, фудбалерите доаѓаат подготвени во спортска опрема и не користат соблекувална пред и после завршување на тренингот и надпреварот. Секој играч носи своја опрема на тренинзите, како и шише за пиење. Играчите се тушираат дома. Употребата на фитнес просторијата мора да се сведе на минимум. Треба да биде ограничена исклучиво на повредени играчи. Што се однесува за превозот, не треба да се организира колективно доаѓање на играчите на тренинг. Играчите треба да доаѓаат на тренинг поединечно, односно сам со автомобил. Доколку се користи автобус, седењето треба да биде преку две седишта со задолжително носење на заштитна маска за време на превозот. Во протоколот се наведени мерките за индивидуалните и за групните тренинци, каде е објаснато на кој начин ќе се одвиваат. Во случај играчот, членот на стручниот штаб или друг вработен да биде позитивен на COVID-19, за време на тренингот мора да се следат утврдените упатства. Стадионот за надпреварите ќе биде поделен во три зони со цел најдобро координирање на различните групи на персонал и успешно спроведување на соодветните безбедносни и превентивни мерки. Во принцип не е дозволено слободно движење на лица меѓу зоните. Пред секој надпревар, гостинскиот клуб на клубот домаќин има обврска да му достави комплетен список на учесници на надпреварот, како и подпишани изјави за одговорност. Списокот се доставува најдоцна 6 часа пред почетокот на надпреварот, а изјавите можат да се достават и после пристигањето. Пред почетокот на надпреварувањето сите учесници имаат обврска да направат тестирање. Учесниците со негативен резултат можат да бидат присутни на надпреварите. Докторот при интервенција задолжително носи маска, ракавици, задолжително користи дезинфекционо средство, а доколку се случи потешка повреда со крварење, носи мантил за еднократна употреба. Клубот домаќин ќе обезбеди 4 собирачи на топки, кои мора да ги почитуваат правилата за заштита. Што се однесува до поздравот после крајот на надпреварот и славењето на гол? Поздравот, односно ракувањето и групирањето после завршувањето на надпреварот не е дозволено. Исто така, кога се прославува гол, мора да се одржи социјално растојание, тоест не е дозволен физички контакт помеѓу играчите и групирање. По однос на медиумите, клубот домаќин е одговорен за акредитирање на представниците на медиумите. Бројот на лица треба да се сведе на минимум и не смее да го надминува наведениот број во овој документ. Најмногу 6 новинари плюс 2 фотографи.